Во очи референдумот, уште едно зголемување на плати по наставниците, сега и здравствените работници за 5%. Сите 19.000 лекари и сестри од јавното здравство ќе добијат по висока септемвриска плата од 1.500 денари за средно медицинскиот кадар до над 4.500 денари за специјалистите. По високите докторски плати, државниот буџет ќе го чинат годишно 7,7 милиони евра. Од синдикатот не штедеа пофалби за владата, исправени се велат поранешните пропусти, но треба уште многу за да се врати достоинството на професијата. Сепак имаме и одредени реакции на наши вработени, на медицински кадри, по основ на одредена превработеност во здравството, преоптеретеност на работата во здравството, а исто и така во делот на недоволно валоризирање на нивниот труд. Едно од клучните предизборни ветувања на оваа власт беше платите на специјалистите да достигнат до 100.000 денари. Сега имаат половина. Премиерот Заев е оптимист, негова желба е ветеното да се исполни уште од стартот на идната година. Се надевам со Венко дека ќе го прекршиме Тевдовски. Во текст се навистина преговорите. Доаѓаме за специјалистите со ова покачување од 5%, заедно со дежурствата кои што ги добиват. За некои би рекол се уште скромни, за специјалистите 50 на 52-3 илјади денари. Нашиот таргет е 100.000 денари. Тоа се крупни пари, некои 22-3 милиони евра. Верувам дека тој таргет ќе го постигнеме. Доколку сепак не се успее, на почетокот на 2019 ќе се оди на 80.000 денари, а 100.000-арката би се постигнала на средината на годината. Но не се сите лекари подеднакво среќни. Приватните матични уште го чекаат зголемувањето на капитациониот бод. Се евалуираат можностите како од следната година да се излезе во пресрет и да се зголеми капитациониот бод. Работиме и на утврдување на начинот на кој што ќе ги имплементираме системските промени, а тоа е како и ќе се олесни трансферот на пациентите од една ординација во друга, од еден доктор на друг, како приватните матични лекари да ги вклучиме во јавниот здравствен систем, посебно во деловите на државата, во руралните средини. За специализантите тврди дека дел се веќе исплатени, а сите ќе ги добијат ветените пари.